Добро вечер, почитувани. Петок, термин е резервиран за емисијата Импромту. А денеска во емисијата ќе зборуваме за економијата, за странските инвестиции, можноста за вработување на граѓаните во новие странски инвестиции кои што се отвараат широм нашата земја. Но ќе го отвориме и чекнеме прашањето за инвестирањето во регионот како поддршка во развојот на бизнисот, но и инвестициите во енергетскиот систем на МЕПСО. Мој вечерашен гостин, почитувани во регионалната одвај во емисијата Импромту, е советникот за инвестиции во кабинетот на председателот на владата на Република Македонија. Гостин во одва, господин Саша Груевски, останете со нас. Еве уште еднаш, економијата, странските инвестиции, МЕПСО, делот, оние теми или точки на кои што ќе разговарам со мојот вечерашен гостин. Добро вечер, му велам на господин Саша Груевски, кој што е гостин во регионалната одва телевизија, емисијата Импромту. Добре ни дојдовте. Добро вечер и благодарам за поканата. Вие сте советник нели во тимот за привлекување на странски инвестиции. Би сакала да започнеме, значи да го објасниме овој дел уште еднаш. Вие работите значи како тим, која е неговата организациона поставеност, како функционирате како тим? Ако може со тоа би започнале. Инаку, како што сами спомнавте, Македонија веќе има подолго време одреден тим кој што работи на привлекување на странските инвестиции. Тоа се неколкуте министерства кои што се отворени од изминатиот период, Агенцијата за странски инвестиции и промоција на извозот, секако и Дирекцијата за технолошко-индустријски развојни зони. Тоа е стожерот, да кажам, на целокупниот процес за привлекување на странски инвестиции и од пред две години кон нови тим се додаде и тима за странски инвестиции при кабинетот на премиерот. Така да, во еден, да кажам, повеќе слоен напор и пристап кон разни географски средини, тимот работи на овој принцип, на географски принцип, со тоа што се избираат соодветни компанији кои што се погодни за да донесат инвестиции во Македонија, односно, нивниот производствен процес е погоден да може да се изврши ефикасен извоз од Македонија на производството што тие би го правеле. Како заокружување на овој тим, постои исто така и едно тело кое што е формирано при владата на Република Македонија, и тоа е Комитетот за странски директни инвестиции, каде што сите овие учесници се присуствуваат на состаносите кои што се одржуваат во зависност од потребите, меѓутоа секако најмалку еднаш во 2 или 3 месеци, каде што присуствуваат председателот на владата, неговите заменици, сите министри од економска, од економскиот дел од министерствата и секако и некои други министри или нивни заменици кои што влијаат на процесот на привлекување на странски инвестиции, како што се, например, Министерството за транспорт и врски, некои други министерства за надворешни работи и така натаму, затоа што сите тие имаат по некакво влијание, дали со издавање на дозволи, дали со државјанство и така натаму. Значи, овој комитет ги решава најбитните суштествени прашања или проблеми кои што ќе се јават при процесот на привлекување на странски инвестиции и на тој начин функционира, да кажам, целокупниот тим. Така, ние во многу наврати и со ваши колеги сме зборувале од аспектот како се привлекуваат компаниите, колку макотрпно се работи да се донесат во Македонија и сето тоа. Во моментов, во овој регион, значи не можеме да не ги споменеме, ги имаме одава и Костел, во Охридско-Струшкиот регион конкретно. Дали има некоја најава за нова инвестиција, конкретно за овој регион или може би на ниво на Македонија, некоја нова странска инвестиција, која што до сега ете не е обелоденета? И уште еднаш, повторно ќе кажеме, некако насочени сме кон отварањето на нови работни места, или тоа не засега најмногу и тоа е најголемата придобивка што од овој аспект ќе гледат граѓаните, значи новите работни места. Ке зборуваме не нешто подосно и за другите придобивки кои што ги добиваме како земја. Но дали може за инвестициите нови доколку ги има и за работните места? Секако, ОДВ Електрик е гремска компанија која што е во автомобилскиот сектор и таа произведува разни кабли и други мехатронички системи за автомобилската индустрија, како што напоменав.
А во моментот вработува 220 лица, меѓутоа ќе се прошири ова производство во веќе постоечките браунфилд објекти, нели? На 600, меѓутоа планот е да се инвестира во сосема нов производствен погон од 10.000 метри квадратни, каде што ќе се вработат 1.200 лица, вкупната инвестиција ќе изнесе 15 милиони. Друга страна, Костел е компанија која што се бави со истата проблематика, со истите производи. И тие во наредниот период исто така планираат инвестиција од 30 милиони евра и вработување на 1000 лица. Ова се, да кажам, најдиректните економски бенефити кои што Охридско Струшкиот регион ќе ги почувствува многу брзо и веќе ги чувствува, затоа што има вработени лица. Прашавте дали има најави за понатамошни инвестирања. Можам само да ви кажам дека ако само тимот за странски директни инвестиции при кабинетот на председателот на владата има остварено во изминатиот период околу 70 посети, значи за две години, 70 посети од странски компании, некои се од една иста компанија, значи дошле два или три пати или повеќе пати. И има веќе во овие две години две инвестиции кои што се подпишани и ќе се реализираат набргу во Битолскиот регион. Можете да замислите, ако проектирате оваа активност на целокупниот тим што го споменав пред малку. Значи, ние, како што се нарекува тоа во пайплайн, имаме преку 50 на компанији само тимот при председателот на владата на Република. А останатите кои што се многу подолго во овој процес, можете да предпоставите дека таа бројка е навистина голема. Дел од нив може би ќе се откажат или за очекување да се откажат во текот на преговорите, нешто ќе се случи кај нив, некаква си преорганизација или било што. Така, меѓутоа, еден голем број на овие компании кои што го најавиле својот интерес за инвестирање во Македонија, се сериозни компании. Тие имаат внатрешен органски раст на своето производство и потреба да се дисперзираат надвор од земјите во кои што се наоѓаат. И затоа ги бараат овие дестинации кои што нудат навистина погодна клима за инвестирање. А ако на ова го придодадеме и самиот факт дека Македонија во Европа е, да кажам, во рамките на 24 или 48 часа достапна за извоз, нели, на овие производи, тогаш се постигнува и многу битен ефект за доставување на готовото производство токму на време кога што е потребно. Нели? Компаниите водат сметка за, како што се нарекува, just in time delivery, значи на време на испорака на производите, за да не се создаваат големи залихи на производи кои што е поврзано со други трошоци и така натаму. Значи, од повеќе аспекти Македонија е прилично атрактивна дестинација за странските инвеститори. Тие се тука, чекаат нели погодна клима и погоден момент кога би се реализирале голем дел од овие што ви ги споменав, заинтересирани компанија. Вие, господин Груевски, напоменавте, значи, во повеќе наврати, ви како советник за инвестиции во владата, дека работите во тимовите, значи, континуирано го спомнувате. Значи, само тимски може да се дојде до добри резултати, они што ги имаме во моментов. Конкретно, еве, кажавте дека инвеститори чекаат да инвестираат во Македонија, се чека погодна бизнес клима. Но, со оглед на тоа што сте биле економски промотор на Македонија во Соединетите Американски држави, што покажува вашето искуство од терен? Како започнуваат овие разговори со тие инвеститори? Значи, сакаат ли навремено да знаат таа бизнес клима? Истражуваат ли тие како е во Македонија? Долго време ли поминува од моментот кога ќе одлучат додека инвестира, додека дојде тоа подпишување на тие официјални документи? Како тече таа процедура? Најнапред, вие ги детектирате компаниите во регионот каде што сте ангажиран, да кажеме, јас бев во Атланта, во Бостон и во Мајами, во Соединените Американски држави. И таму вадите најнапред список на компанији кои што се од индустриите погодни за дислоцирање, дисперзија. И потоа, кога ќе ги детектирате тие компанији, барате начин каде да стапите во контакт со нив.
Дали тоа ќе биде директно преку електронска порака, телефонски или најдобро личен контакт, тие се остваруваат обично на разни конференции, на сајми кои што се организираат и придружните конференции на сајмите кои што постојат. Тоа е прашање на избор и проценка на каков начин и во кое време би се пристапило до одредена компанија. Меѓутоа, она што е битно е да се направи таа анализа на бизнисите на тие компанији, на самиот бизнес на компанијата, па ќе адресирате за таа потреба во тој разговор што ќе следи, веројатно некоја ставка од нивната мисија или нешто што сте прочитале во весниците дека тие бараат, дека им е потребно за да го надоградат своето производство. Па ако имате нека компанија која што вели сакаме да го развиеме и да продаваме на европскиот пазар, тогаш тоа ќе го потенцирате во нивниот во разговорот со овие компании и ќе им кажете дека Македонија е во Европа, дека производството во Македонија со европските земји не подлежи на одалечување затоа што имаме слободна трговија со Европската унија и со Украина и со Турција. И на овој начин ќе им кажете дека практично, ако таа фабрика биде лоцирана во Македонија, тогаш ќе има пристап на еден огромен пазар од 650 милиони жители. Ако додадете кон тоа дека Македонија веќе со крупни чекори оди напред во смисла на признавањето на напорите што ги прави од меѓународните институции, во разни рангирања кои што се објавени, мислам дека јавноста веќе запознаена со повеќето од нив, тогаш интересот е секако насочен кон овој разговор и вашиот соговорник сака да дознае повеќе. Па потоа ќе се распраша каква е работната сила, кои се трошоците, па кој ќе ослушне и тоа. Навистина ќе земе и да запишува и да ја побара вашата визит карта за да продолжат разговорите. Прилика на овој начин се одвиваат тие разговори. Така, дали како се врши комплетна распределба на капацитетите? Вашиот тим работи на истражување, веќе кажавме и на терен, како ги насочувате заинтересираните, каде треба, каде може да инвестираат, каде е најдобро тие да инвестираат? Повторно зависи од самиот процес на производство на овие компании кои што се веќе заинтересирани и сега доаѓа моментот на site selection, како што се вели, или избор на локација на каде што ќе биде изградена оваа фабрика. И тогаш се земаме предвид, зависно за какво производство реков станува збор, дали им се потребни разни инфраструктурни нели погодности, како што се патишта, железници, или мои повеќе ќе бидат насочени кон утврдување на расположивата работна сила, тоа во најголем број случај. Така да, од сите овие податоци кои што ние им ги даваме преработени нормално од статистичките податоци и оние што се расположиви во Агенцијата за вработување и така натаму, им кажуваме која е структурата на вработените во поедени подрече и на тој начин практично одлучуваат самите инвеститори за тоа каде би се одлучиле да ја изградат таа фабрика. Така да, одлуката е потполно нивна, а ние сме тука само во функција на подршка на таа одлука. Значи, процесот на донесување на одлука, на вржување во одредена земја е наистина долгорочен, тие не се одредуваат наеднаш за 1-2-5 месеци дека ќе инвестираат некаде. Тие одлучуваат најнапред ја реализираат својата потреба, дека навистина им треба проширување и дислокација или дисперзија на веќе постоечките капацитети. Например, ако некоја компанија има фабрики во Западна Европа или во, не знам, Германија, во Англија и така натаму, тие гледаат како да ги намалат своите трошоци на производство, така? Па онда ќе биде погодно дека може би тој капацитет производствен не е лошо да биде преселен во Македонија. И потоа врз основа на сите овие анализи кои што се прават за од трошковен аспект, од анализите за достапноста, да кажам, на суровините кои што нив им се потребни, работната сила и така натаму,
тогаш ти одлучуваат за тоа каде да ја, да ја лоцираат таа фабрика и на тој начин се одбива процесот. Меѓутоа, како што реков, тоа е долготраен процес. Од моментот на првишниот интерес или доагање до во посетна информација дека Македонија постои најнапред, а потоа дека веќе зачекорила и тоа како во процесот на привлекување на странски инвестиции и дека тука се веќе лоцирани фабрики на светски имиња, кои што во светски рамки значат, имаат големо значење, нели? Тогаш е многу полесно да ги информирате, односно да ми ја продадете Македонија како дестинација за инвестирање. Така. И сега прашање кое што мислам дека ќе го објасниме малце по-детално, од аспект што значат овие странски инвестиции за Република Македонија? За граѓаните кратко и јасно отварање на нови работни места. За економистите и аналитичарите може би малку по-детално. Вие можете навистина во целост да ни ја представите онаа слика низ бројки што конкретно придонесуваат или кои се ефектите кои што Република Македонија ги има како земја од овие странски инвестиции. Да. Благодарам за ова прашање бидејќи постојано е актуелно. Така. И особено во последните неколку месеци. Меѓутоа за разочарување што не добиваме навистина квалитетна соодветна анализа за тоа што значат странските инвестиции. Постојат начелно два аспекти на гледање на странските инвестиции. Едниот е економскиот, значи поширокиот економски аспект и бенефит за државата. А вториот е финансиски аспект кој што ќе може да се утврди како влијаат тие на буџетот на Република Македонија. На трошењата како што сега се прават. Ако гледаме економскиот аспект, и сакаме да направиме споредба, да кажеме за тоа што сме добиле, а што сме потрошиле. Еве ќе тргнеме од анализата која што е објавена од БИРН на порталот Призма, бидејќи во последно време само таа се цитира и се наговествува како се потрошени народни пари за привлекување на странски инвестиции, како да може да постојат други пари кои што треба да се постојат владата работи нормално со парите од граѓаните и од компаниите преку прибирање на доносите. Прашањето е како ќе се насочат овие приходи кои што влегуваат во буџетот и за кои цели ќе бидат искористени. Значи, економскиот аспект, ако гледаме сега и ако ги земеме бројките што беа објавени, од 148,7 милиони евра, вкупниот потрошок од буџетот кој што е направен за последните 10 години. Значи, веднаш можеме да кажеме дека сиот овој трошок се враќа во Република Македонија во една година, во најслабата година со привлекување на странски инвестиции. Значи, 140-150 милиони евра се некои од најслабите години кога влегле странски инвестиции во земјата. И тука се јавуваат разни толкувања од професори, од аналитичари, од поранешни гувернери, дека тоа се огромни средства кои што се потрошени и толку. Никаква анализа за тоа кои се ефектите од тоа. Значи, економскиот ефект, рековме, дека е следен. Во Македонија, кога се влезени веќе овие инвестиции, практично тоа значи дека се влезени финансиски средства од надвор. Така, тие доаѓаат како прилив од странство, легнуваат на некои банки во Македонија и потоа тие се трошат за да се изградат фабриките. Економскиот ефект може да се согледа преку новододадената вредност што се прави врз основа на овие инвестиции во земјата, така. Па гледаме дека има фиксни средства кои што се пораснати над земјиштата кои што порано биле обични полиња и не биле ангажирани за ништо. Па таму се вработуваат луѓе кои што носат плата дома и со крајот, само да напоменеме, на 2016 година дека се вработени 20.242 лица со крајот на 2016 година од странските инвестиции кои што се привлечени од тимот кој што зборува. Значи, тука не влегуваат Телеком, Еверна и така натаму, не влегуваат ни банките, ни една друга инвестиција која што не е привлечена од овој тим.
И кога ќе се направи потоа една друга анализа, може да се види дека ефектот е навистина многу, многу по-голема од ова што се кажува. Дека е, односно дека постои само трошење, ништо друго. Јас направив една споредба за да го согледаме, е сега другиот финансиски аспект, врз буџетот. Значи строго врз буџетот. Слушам дека се напаѓа дека потрошокот е направен, трошењето е направено од буџетот и дека тој ефект е само негативен. И од овие силни аналитичари не добиваме никаков одговор, односно образложение, некаква анализа економска да ни каже навистина зашто се потрошени и што кои се очекувањата од тие потрошења. Кажува зашто се потрошени, се потрошени за реклама, за плата на вратни и така натаму. Меѓутоа, по меѓународните сметководствени стандарди, по сите правила, сите овие трошења се трошења во инвестиции за маркетинг, за пропаганда, за вработените и така натаму. И на таков начин и треба да се гледа. Е, сега, ако сакаме да направиме таква споредба, јас направив... Еве, само сега една, ќе погледнеме, да. Ќе погледнеме да. Оваа анализа. Добро, значи, ова што го гледаме во етер, е оно што ќе ни го образложите, нели сега, да повелете. Во економијата постои еден модел кој што служи токму да се спореди вредноста или ефектот на одредена инвестиција. И тој се нарекува Internal Rate of Return, IRR, што стои овде, или внатрешна стапка на поврат така. На инвестицијата на капиталот. И кога ќе му дадете проект на одреден инвеститор, тој ќе погледне, ќе праша прво, ајде да видам колку ми е повратот на капиталот. Така? И овде зборуваме токму за повратот врз буџетот, финансиските ефекти строго врз буџетот, не вкупните економски ефекти. Ова е најрестриктивната можна варијанта на овој модел, во кој што платите на вработените се земат дека се 16.000 денари месечно. Како што реков, на крајот на 2016 година се вработени преку 20.000 лица, меѓутоа со плановите на овие 51 компанија за кои што зборев пред малку, треба да се вработат 30 лица. Па, ние ќе го земеме просекот дека е 25, инаку треба да биде поголем и повисок од овој што е наведено. На овие основи, пресметено месечно, платата во Македонија на овие работници, 25.000, е 400 милиони денари. На годишно ниво се работи за 4 милиарди и 800, или изразено во евра, платите кои што ги добиваат овие вработени и ќе ги добиваат во наредниот период се 78 милиони евра годишно. Така. Значи, правиме пресек, сакаме да кажеме што е направено до сега, потрошени се 148,7 милиони евра и се што од нив? Постојните критики кои што ги добиваме, само се вели дека се потрошени. А што е ефектот од овие инвестиции? Како се одразува тој ефект? Никој не дава никаква анализа. Па значи, одиме. 148,7 милиони се потрошени согласно ова анализа на БИРН и еве да веруваме, бидејќи тоа независен извор, и ќе ги дискутираме овие податоци. Во 148 милиони евра, 40 милиони се потрошени за градба на зоните. Така. И са тоа се инфраструктурни трошења, кои што јас овде ги намалив за 30%, затоа што најнапред, зоните не се само наменети за странските инвеститори, тука може да бидат сместени и домашните инвеститори, доколку се производството се наменува за извоз или за трошење, односно за продажба во зоните, што е исто така своевиден извоз за од аспект на Македонија. Што значи дека тоа би исто како да вложувате во патишта, во таква инфраструктура и велите дека не, тоа е само за странските инвеститори. Значи, земаме 1% кој што треба да биде реален одраз за тоа што е трошокот за странските инвестиции. И ќе кажеме дека 70% од тие 40 милиона одат во за странските инвестиции, за привлекување на странските инвестиции, а дека 30% останува во земјата и тоа е вредноста која што е во собственост на државата. Потоа, како приход во буџетот, во овие анализи исто така излезе деновиве дека 92 милиони евра биле остворени за плати во изминатиот период. Во изминатиот период. Епа,
тие 92 милиони кои што се потрошени пред се за трошење за храна, за основни потреби на овие вработени во фабриките кои што се отворени сега, носат 18% ДДВ. Така, секој производ носи одреден процент на данок кој што преку процесот нели на продажба и одоначување се враќа во буџетот на Македонија. И на крај земавме исто така овој модел дека во наредниве 10 години, како што се до сега потрошени 20 милиони за поддршка на инвестициите, така стои во анализата на БИРН, дека 16 милиони од страна на агенцијата за привлекување на странски инвестиции и 6 милиони од страна на 4 милиони од страна на дирекцијата за технолошки индустријски развојни зони се потрошени за оваа намена и вкупно 20 милиони земаме, значи го зголемуваме трошокот за тој износ дека во наредните 10 години ќе се направи дополнителен трошок. И на овој начин добиваме дека вкупниот потрошок од буџетот на Република Македонија изнесува 140 милиони евра. Од друга страна, ако одиме, како што споменав пред малку, со потрошокот, што со овие плати на вработените, така? 25.000 по 16.000, 78 милиони евра годишно е масата на плати кои што се троши во Македонија. Тој потрошок за овие исти намени, за храна и така натаму, за други производи, носи 18% ДДВ во буџетот. И тие се враќаат назад во буџетот, така? Ако земеме дека еден животен век на фабрика е можеби 30-50 години, некои од овие што се тука присутни странски инвестиции траат веќе повеќе од 100 години. А во самиот модел земавме дека се нивното време траење ќе биде 20 години, тогаш се добива еден cash flow на идните приливи по основ на плати преку ДДВ-то. И после 10-та година, бидејќи еве ќе земеме предвид дека од 2017 во наредни 10 години сите компании не плаќаат ниту придонеси ниту персонален данок, меѓутоа од 10-та натаму ќе влезе персоналниот данок, само персоналниот данок, не останатите придонеси во буџетот. На овој начин добиваме дека преку ова cash flow во буџетот на Република Македонија ќе влезат 359 милиони евра во наредни 20 години. Тоа е, ако ги одбиете овие 140 милиони иницијални вложувања, под предпоставка, нели, целата анализа е дека во 2016 правиме рез, тука прекинуваме со процесот на привлекување, се кој ни е ефектот понатаму. Така, сите овие предпоставки и пресметки, што ги кажав, важат. И кога од 359 милиона ќе се изводат 140 милиона кои што се потрошени за привлекување на странски инвестиции, испаѓа дека нето приливот во буџетот на Република Македонија е 218 милиони евра за наредниот период. Значи, не држат сите анализи, ако може воопшто да се наречат овие обвинувања кои што одат на адреса дека нема ефект, на привлекувањето на странски инвестиции. Значи, ова е најпроста математика која што ние соопштивте со земени најниски вредности. Значи, стартувавме со плата од 16.000, која што сигурно ќе биде многу поголема во следниве така десетина години. 10-20 години. Така, години. Да. Значи, на овој начин извршена пресметката покажува дека повратот на средствата е 10%. Ако ја замислиме владата дека е бизнисмен, време било која влада, дали ова, дали една, некој... Суштината е сега да го објасниме процесот и значењето на привлекувањето на странски инвестиции. Што тој екстра доход кој што е направен некаде во странство и кој што доаѓа како странска акумулација овде во земјава, значи за Република Македонија, за низината економија. Тоа го дискутираме сега. Сакаме со оваа анализа да дадеме едно објаснување по-детално за тоа што значат, кои се суштествените процеси. Ништо од ова, како што споменав, ниту поранешниве гувернери, ниту професори не го даваат на јавноста како анализа. И се прашањето дали тие навистина го разбираат целиот процес или може би имаат некоја погрешна политичка диоптрија. За овие процеси да се анализираат, не треба никаква политика да се меша. Овде зборуваме чисто економски теми. Ниту ја
јас сум во владата како политички некој представник или јас сум примен во владата како економист и професионалец кој што треба да помогне во овој процес. Од тие причини и од тие аспекти сега настапувам и сакам да објаснам дека ефектот од странските директни инвестиции е и тоа како многу позитивен и ако се гледа самиот фискален ефект, меѓутоа, да, ако ја прошириме оваа приказна и овој модел на севкупниот економски ефект, тоа ќе видите дека оваа стапка од 10% ќе порасне на 20% и може би над 30%. А ако на некој бизнисмен му дадете проект и ќе му кажете, еве овде имаме за вас проект да инвестирате, може би ќе имате стапка на поврат на капиталот помеѓу 20% и 30%. Ако тој не прифати, тоа значи дека или не знае што добил како проект, или стварно нема никаков интерес за тоа. Република Македонија има и тоа како интерес да ја зголемува економската основа на земјава. На разни начини, особено преку овој процес на привлекување странски инвестиции, не и прават услуга на оваа земја разните критики кои што немаат во основа никаква суштина. Никој од овие критичари јас не разбрав и не слушнав дека ја објаснува, го објаснува овој ефект на ваков начин. Никој не зема да направи математика да каже чекете следниот е ефектот. Така, што добиваме? Ако само на овој модел го развиеме, како што ви реков, во еден малку проширен, по-софистициран модел кој што ќе вклучи и други ефекти. Например, платите што се овде земени на 16.000 денари месечно, во текот на наредни 20 години, ако ги зголемувате за по 2% прелагодување за инфлација, само за 2%, вие ќе добиете ефект на внатрешната стапка на првото на капиталот од 16%. Само тој е основ, ако се земе пред. Меѓутоа, каде се во анализата на овие професори што ги слушаме, економските ефекти? Што значи за земјата која доаѓа странска инвестиција, односно приливот по основ на странска инвестиција, бидејќи најпрво доаѓа приливот, или најнапред. За да се изградат тие фабрики, некој треба да го ископа тој песок, треба да произведе железо, така? Треба да го изградат тој објект. И тоа е ангажирање на работна рака во постојните градежни компании во Македонија. Значи, зборуваме за одржување, ако не е создавање на нови, тогаш за одржување на постојните работни места во компаниите во Република Македонија, во градежните компании, така? Тие добиваат исто така плата, тие таа плата ја трошат во земјата и на овој начин исто така се враќа во буџетот на Република Македонија ефектот од 18% од ДДВ. И даносите кои што ги остварат, и добивките кои што ги остваруваат компаниите. Никој во своите анализи не го дава, не ја дава пресметката, например, за ефектот кој што во моментов може јасно да се види кој е извозот од зоните. Така. Извозот до 2016 година се предвидува на некаде 1.600.000.000. Само извозот. Увозот треба да биде некаде околу 1.200.000.000. Така. Но овој, по овој основ, во банките се сливаат приливи од наплакање на провизии по дознаки и акредитиви, само по основ на приливите што доаѓаат и на дознаките со кои што се плаќаат обврските на овие компании. По тој основ влегуваат во Република Македонија, односно остануваат во банките преку 6 милиони евра. Друг ефект кој е? Трговскиот биланс, да кажеме, само на компаниите од зоните, излегува негде околу 500 милиони, 400-500 милиони. Трговскиот биланс, нето прилив девизен по основ на работењето на овие компании. Ако се земе дека компаниите работат преку македонски банки, тие овие средства ги чуваат на сметките, своите деловни сметки во банките, во Македонија. Или со други зборови кажано, овие износ, еве, нека не бидат 500 милиони нето ефектот, него нека бидат 200 милиони евра. Секоја година прават депозитна база во Република Македонија, на страната на пасивата на банките,
кој што се користи за кредитирање или на овие странски компании, или на населението, или на други компании. Нето каматната маргина, која гледате, тие се достапни податоци преку Народната банка, да кажеме, пондерираната каматна стапка на активата, значи пласираните кредити, по сите основи во банките, е 6,4%. Од друга страна, пондерираната каматна стапка на депозитите, значи на овие средства што ги намалевме од 500 на 200 милиони, чисто да ни послужи во анализата, кои се дополнителните ефекти, кои што никој никаде не ги спомнува, на тие се плакаат 1,8%. Значи, пасивата, пондерираната каматна стапка на пасивата во банкарскиот систем во Македонија е 1,8%. Нето каматната маргина е 4,6%. Ако овие 200 милиони ги ставите во функција со камата од 4,6 милиони, ќе добиете износ некаде од 12 милиони евра, кои што исто така остануваат во банките. Па колку се тоа работни места кои што се сочувани или создадени нови во банкарскиот систем во Македонија? И уште многу, многу други ефекти, да не ги спомнуваме, фабриките, 20 000 луѓе треба да се прехранат, така? Колку компанији работат само на во Македонија, само на обезбедување на топол оброк за работниците? Колку се услугите што ги даваат транспортните компании, шпедитерските компании и така натаму? Ако сето ова го ставите во овој модел, кој што го пренесов овде како најелементарен, како да. Како да кажам, базичен модел, кој што навистина треба да се догради со сите овие ефекти, ќе видите дека стапката на поврат на капиталот само од фискален аспект во буџетот е помеѓу 20 и 30%, а може би и повеќе. Може би и повеќе. И затоа сакам да кажам уште еднаш дека анализите кои што ги слушаме од овие еминентни некогаш или сега личности од економската сфера изостанува со суштината на самиот процес. Никој од нив не ги споменал, нити ги кажал, нити ги пресметал ефективе кои што ние сега ги споменуваме. И навистина би ми било драго доколку сите овие лица кои што ќе се препознаат по своите критики, ги погледнат овие резултати, овие пресметки и еве нека повадат на било каков начин да пробаат да ги оспорат. Така. Многу убаво ни го образложивте се тоа. Верувам дека бареме ќе ги поттикнеме гледачите да почнат да размислуваат веќе и од овој аспект на странските компании кои што се влезени до овој момент во Македонија. Не можам повторно да не прашам за меѓународните извештаи како Doing Business, кој што излегува, кој што ја рангираа Македонија на многу високо место како земја погодна за странски инвестиции. Дали и колку овие извештаи помогнаа да привлечеме други странски инвестиции? Секако, секако. Да бидете рангирани меѓу првите 10 земји во светот значи навистина голем, голем успех. И тоа за кратко знам, време да се скачува. За кратко време, да. Не знам како сите не се гордееме со тоа, навистина е тоа успех на сите нас кои што сме во оваа земја и затоа што преку еден или друг начин сите ние учествуваме во ова рангирање, дали преку посветеноста во работата, која што на крај се одразува кај странски инвеститори, односно кај оние кои што ги ценат сите овие процеси. Особено политиките кои што беа спроведени во изминатиот период. Не можеме да не признаеме дека на вистина политиките што биле спроведувани на ова тема или за ова намена за привлекување на странски инвестиции не вродиле со плод. Вродиле и тоа како. Оти, ако е добар основот да дојде нека странска компанија, како што ги имаме, светски имења, најде, Johnson Controls или некои од други познати компанији што се кај нас, вградуваат свои седишта или делови или било што во секој трет автомобил во светот. И тоа не е успех за Македонија, ите како е успех. Тоа како компанија кои што имаат патентирани производи или Костал имахме така со сензор за бришачи и ред други, така да имаме доста. Значи, ефектот е повеќе кратен. Ефектот е повеќе кратен. Тоа што странскиве независни извори, како Светската банка Doing Business Report-от, извештајат за правење на бизнес во поодредени земји, рангира Македонија на 10-то место, која што практично значи дека е во Европа пета земја и дека е прва во Југоисточна Европа,
тоа навистина не знам што треба друго да, да добиеме како признаење за да од сите основи и од сите наблюдувачи добиеме признаење дека навистина правиме добра работа. Така. И сега, факт е дека до еден момент навистина имавме големо влијание кај странските инвеститори заинтересирани за инвестирање во Македонија. Што се случува во моментов поради политичката криза? Неспорно е да не прашам, значи 2,5 години Македонија во политичка криза, која што еве има некоја кулминација токму во овој период. Дали влијае ова кај странските инвеститори? Што вие како тим правите за да ги задржите во Македонија? Дали може би оставаат на статус кво ситуацијата па да видат што ќе се случува па да инвестираат во Македонија или може би нив не ги интересира? Во секој случај не треба да ги интересира политиката, но сепак бизнис климата мора да ги интересира во Македонија. Политичкото прашање е едно од важните прашања, кое што секоја компанија ти имаат листи. Так. И со одредени прашања кои што мора да ги поминат. Едно од нив е политичкото прашање. Како е политичката стабилност во земјата, во регионот и така натаму, за да може да се смета, бидејќи сите овие инвестиции се долгорочни. Така, мора да се смета на подолг рок каква ќе биде стабилността. Ово што се случува сега со политичката криза веќе навистина сериозно влијае на процесот. Пред известно време исто гостував во некои локални телевизии, па таму споменав дека тоа беше пред 2 месеца и така нешто, дека знаете, па добро, се уште сме на линија, чекаме, не е сериозно ништо. Меѓутоа сега веќе е продлабочена. И трае по долго време, можам да кажам дека сериозно влијае на застојот во процесот на привлекување и веројатно ќе има по-сериозни последици на оние компанији што ви реков дека се во пайплайн, со кој што ние секојдневно комуницираме. Сите тие чекаат, меѓутоа, нивното чекање веројатно може да заврши со одлука да кажат па, што ме вака ситуацијата и што волку време им е потребно на политичките провениенци да донесат соодветен заклучок, одлука или договор, тогаш може би е посложен проблемот. И затоа мислам дека брзото решавање, ако постои такво, е необходно. Так, значи што побрзо решавање на политичката ситуација за да не се одрази во голема мера на она што вие го работите во моментов. Еве ќе преминеме на една друга тема или друг сегмент од вашата работа. На почетокот на нова емисија јас споменав дека вие сте и председател на надзорниот одбор на државната компанија МЕПСО, чија што основна дејност пак е непречен пренос на електрична енергија до крајните потрошувачи и до дистрибутивната мрежа. Е сега, кои се тие крајни потрошувачи? Малце да образложиме нели за МЕПСО, која е улогата, функцијата? Така. МЕПСО е, како што рековте, државна компанија, акционерско друштво во државна собственост, која што се формираше во 2005 година со трансформација на електростопанство на Македонија. И тогаш се подели на три система, целокупниот овој систем. Едниот е електранија на Македонија или делот кој што се бави со производство на електрична енергија. Вториот е дистрибутивниот дел во кој што инвестираше ЕВН, австријската компанија. И третиот дел е оној кој што ги поврзува овие два ентитета, значи крајните потрошувачи со производителите, односно МЕПСО, кој што врши пренос на електрична енергија. И да напомнам само уште за да се знае точно за што станува збор МЕПСО, раководи и управува со далеководна мрежа која што е 400 киловолтна или 110 киловолтна. Значи, ако некаде постои некаков застој и е мрежа или далековод кој што е на понизок напон од овој што го спомнав, не се работи за МЕПСО, се работи за ЕВН, веројатно, затоа што овие корисници за кои што ЕВН работи, крајните корисници, во главно користат понизок напон. А МЕПСО ги обезбедува со 110 киловолтен напон, исто така, големите потрошувачи, и тоа се вообичаено железарите, значи Скопски Легури, Макстил, Фени, Македонски железници и така. Значи, големите потрошувачи, кои што се директно приклучени на 110 киловолтната мрежа. Така, на овој начин е да кажам, исцртана таа слика која што ја покрива МЕПСО, меѓутоа основната функција
е пред се во обезбедување на квалитетно снабдување со електрична енергија на сите потрошувачи и стабилно снабдување со електрична енергија во кое што нема да има падови на напонот, а тоа единствено е можно ако се инвестираат средства, што МЕПСО и го прави во изминативе десетина години и ќе го прави во наредните десетина години, како што ни е зацртано со плановите, на вистина многу ефикасно, бидејќи целиот овој напор, да кажам, на сите учесници во подигање на економската подлога на Македонија на едно повисоко ниво, меѓу другото значи и тоа инвестирање во инфраструктурата, меѓу другото и во електростопанството, во преносот на електрична енергија, меѓу тоа и во вкупниот електроенергетски систем. На како оценувате работата на МЕПСО за 2016 година? Како завршива компанија? Надзорниот одбор има задача, нели, на проверка, на надзор на состојбите и процесите што се одвиваат во рамките на одредена компанија. Тоа значи и истото и за МЕПСО. Ние ги следиме исполнувањата на плановите, она што е зацртано со плановите за инвестиција, дали се спроведува. И најчесто го гледаме тоа преку финансиските извештаи, меѓу тоа и преку другите извештаи за работењето на компанијата. И можам да кажам дека горе-доле плановите се извршуваат онака како што треба, барем за главниве инвестициски проекти. Постојат одредени, може би, одреден простор за подобрување на целиот овој систем. Меѓутоа, овде Законот за јавни набавки во одредена мерка прави, може би, и кочница за вака големи компанији, големи системи, па може би треба да се размислува и за мали промени кои што би требало да донесат поефективен начин на снабдување на битните, суштествени делови, опрема или било кои потреби на вака големи компанији. Меѓутоа, во главном, работењето се одвива како што може и сами да заклучите, врз основа на овие инвестиции што се праве, а изминати в период, дека МЕПСО наистина вложува многу. Направени се многу нови далеководи на 110 киловолтно ново, на 400 киловолтно ниво, што во суштина значи подобрување на целиот енергоенергетски потенцијал на Република Македонија. Посебно во Охрид, планот е следен. Значи, МЕПСО купи еден дел од поранешна ЕМО, за кој што практично е полигон за испитување на далеководни столбови, и вработи 43 лица од овие кои што биат пуштени со... Од поранешни вработени. Поранешни вработени на ЕМО Охрид. И на овој начин правиме допринес и за новите вработувања, односно задржување на овие луѓе на работа. Меѓутоа, инвестираме во нешто што е многу важно. Овие испитни полигони имаат... ќе се прави проект за создавање на тренинг центар на овој испитен полигон, и ќе се врши обука на луѓето што треба да ги испитуваат далеководите кои што ќе бидат под напон, а се овие решеткасти столбови и така натаму. Значи, двојна улога. Едното е да се врши испитување на квалитетот на столбовите, кога доаѓаат, кога се инсталираат нови столбови, далековод што ќе се гради во нареден период, и ќе ги поврзе Битола со Елбасан. Значи, веројатно знаете за таа инвестиција. Тоа е инвестиција која што навистина многу важна за Република Македонија. Покрај далеководот ќе се гради и трансформаторска станица во Охрид, во близината на Охрид, од 400 на 110 киловолти. И тоа ќе значи голема поддршка за целиот регион, за можност за зголемување на капацитетот за пренос на електрична енергија, квалитетното снабдување со електрична енергија и воедно значи исполнување на меѓународните обврски на Република Македонија, затоа што коридорот 8 не значи само инфраструктурно во смисла на патишта и железници поврзување, туку и на сите останати системи, како што е, например, електропреносниот систем. Тоа ја прави Македонија да практично ќе го заокружи целиот електропреносен систем со 400 киловолтна мрежа, врзана во прстен, што практично ќе сведе можност за останување на безнапонски состојби на нула.
И со тоа добиваме еден врвен електропреносен систем во Република Македонија и со сите овие инвестиции, како што реков, во реконструкција на постојните далеководи, замена на нови столбови, вложување во инвестирање во разни дополнителни можности, а тоа се инсталирање на оптичко јаже низ цела Република Македонија, практично се подигнува економската мок на Република Македонија. Служиме како еден добар пример и за развој на пазарот на електрична енергија, на националниот пазар на електрична енергија, затоа што слободно и квалитетно и непречено може да проаѓаат големи количини на електрична енергија од помеѓу разни точки, од, да кажам, од истокот до западот или север и југ. Така да, МЕПСО навистина вложува многу, тоа е единствениот начин како може да се одржи електропреносниот систем во добра кондиција и со соодветен квалитет. Промените што се направени, инвестирањата се направени на далеководни делници и мрежи, зборувам низ целата Македонија, кои што не биле предмет на инвестирање или некакво квалитетно најте опремување во изминатите 50-60 години. И тоа е навистина тешка ситуација во која што беше, да кажам, земјава и критична во одредени моменти, порано имаше нели некои испади и така натаму, меѓутоа со овие инвестиции верувам дека за добри 10-20 години напред ќе бидеме во навистина на едно квалитетно ниво на електропреносниот систем. Така. Ете, споменав ти за капитални вложувања на МЕПСО за следниот период. Кажавме дел за тоа, но сепак генерално најмногу се насочивме на странските инвестиции, што тие значат за Македонија, поточно ефектите кои што ги има комплетно Република Македонија и сите институции во Република Македонија покрај граѓаните, нели, од тие странски инвестиции. Со вас има уште многу да се разговара на вистина, сепак времето не е толку колку што е. Јас, мене ми останува на вистина да ви се заблагодарам за гостувањето и за овие детали кои што ни ги соопштивте во емисијата. Јас верувам дека ќе не достоите и во некоја следна прилика и дека повторно ќе разговараме на овие теми. Со задоволство, благодарам уште еднаш на поканата. На вистина ви благодарам што гостувавте во регионалната ОДВА телевизија. Почитувани, тоа беше емисијата Импромту. Верувам дека и денеска ви бевме доволно интересни за да го задржиме вашето внимание до самиот крај. Ви благодарам на вистина што не следевте и се разбира, ви поканувам понатака да останете на овој канал. Имајте пријатна вечер.